завърши първият супер куп за Металург, втор поред в македонска първенство. Е твои печатъци на почеток? Добро, първа утакмица. Не е тоа, тоа. Мислам дека ни треба време да се уиграме. Вардар има неколку контролни надпревари и полека-полека се уигриват, ке ни треба време. Имаме и нови промени, нели? Што да кажам? Наредна утакмица е од ЦХ Лига. Мислам дека ќе биде сосема друга слика и ќе даваме максимум. Колку се реални овие 10 разлика што ги имаше Вардар во текот на големиот дел од надпреварот? Па добро, може и да се каже дека се реални, бидејќи не искористивме многу шанси, имавме технички грешки. Па мислам дека и ние голманите не бевме на ниво. Мислам дека тоа ќе, доколку ние бевме во елемент, мислам дека многу ќе помогнеш и мислам дека ќе се кренеше мотивацијата и ќе функциониравме подобро исто и во одбраната, исто и во нападот. Недостасува ли Брестовац на тимот? Па не знам, може би, како нова промена, може би има план, друга концепција како да функционираме, може би ќе најде некој начин да функционираме подобро, но исто и Оливер. Мислам дека и не е негова вина, нормално, бидејќи не бевме дисциплинирани и не игравме колективно. Следно за Металург е СХ Лига, предходно нема ништо. Еве, напомена дека може би подобро ќе изиграте во СХ Лигата. Што да се очекува од првенството? Па да се очекува по колективна игра, по дисциплинирана. И тоа е тоа. Верувам дека ако се држиме до овие две работи, мислам дека ќе функционираме на вистински начин.